Последните вооружени престрелки низ Скопје се резултат на расчистување на повеќегодишните несредени односи помеѓу наркомафијата, оценува поранешниот началник во МВР Љубомир Ѓурчевски по завчерашната престрелка во Скопски Чаир, во која беше убиен Камбер Идризи, а неговиот внук беше тешко ранет. Причина за неконтролираното царување на огненото оружје низ улиците, Ѓурчевски го гледа во недоволната заштита на полицајците кои работат на терен, вмешаноста на делодни во криминалот и корупцијата во полицијата. Факт е дека многу експерти во областа на безбедноста и правото укажуваме дека правниот систем, наместо да го градиме, ние го ренуираме во последниве неколку години, особено во овие 5-6 години, и таа неказнивост на политичките елити кои што се многу блиски до организираниве криминални групи, односно и наркомафијата, ако сакате, им обезбедија една така наречена политичка заштита, која, каде што полицијата едноставно ја доведува во ситуација да ја страв да интервенират заради сите оние реформи кои што се направија внатре во Министерството. Сепак, според Ѓурчевски, најголема грешка во борбата против уличниот криминал е расформирањето на специјалната единица АЛФИ. Дали Министерството за внатрешни работи не пребрза во реформата, односно во укинувањето на единицата АЛФИ, односно тоа беше единица за борба со насилниот криминал на улиците. Мислам дека со ова организациона поставеност и создавањето на интервентната полиција се намали моќта и ефикасноста на полицијата во борбата со насилниот и бруталниот криминал и трговијата со дрога. Не зборам за другите видови на криминал. Зборам за ова што на вистина предизвикува страф и револт кај граѓаните во градот Скопје. Полицијата се уште не споделува детали за убиството на Камбери. Нема разврска ниту за двојното убиство во Чаир од почетокот на март годинава, кога беа убиени две момчиња од Скопска Газибаба. Уште не се зна ниту кој пукаше во синот на поранешниот поглавар на исламската верска заедница Сулейман Реджепи, а целосна разрешница нема ни за случаите со убиството на Рузвелтова од 2018 година, ниту пак кој пукаше на булеварот Партизански одреди во Скопје. Целосно разрешување нема ни за случајот со престрелката во хотелот Александар Пала, во која во една од групите што се пресметувале били сега убиени од Идризи. Од МВР не добивме ниту одговори на прашањата колку вооружени престрелки се регистрирани во последните три години, колку од нив се решени и кои се причините за континуираните улични пресметки низ земјата.